Значи, се почна со еден документарец кој беше нарачка од Македонската национална телевизија. Тој документарец се вика Тереза и јас, изборува за жената, факторот на жената во патриархалната структура која е католичката или католичката црква или било која црква, не? За време на креација на тој документарец, како што навлегував подлабоко во суштината на приказната на мајка Тереза, ја запознав позадината на нејзиниот лик, односно нејзиниот карактер. Она што не го гледаме на прва топка, позадината, всушност суштината на која е таа. И бев изненадена, пред се изненадена, восхитена, и еднаш колку подлабоко влегував, толку ми беше потешко да речам не. Ми беше јасно дека тоа е една приказна за една јака жена од историјата, во овој случај е нашата историја, балканска историја, која јас како уметник на некој начин е моја должност да ви ја доставам вам на публиката. Зашто на англиски? Затоа што, значи, ние збориме за Колката, Индија, средината на минатиот век, каде што се зборувало на англиски. Значи, англискиот јазик дојде сосема природно. Јас секогаш знаев дека би сакала да направам еден историски филм и знаев дека тоа би требало да биде жена. Така да некако сите работи се поклопија. Ми беше потребно долго време да дојдам до процесот од почетокот на истражувањето и на креацијата на документарецот до моментот кога го направив филмот, значи долги години на сценарио пишување, истражување и така натаму, но пред се ми требаше долго време да соберам храброст. Знаете, ние жените од Балкан или не од Балкан, се уште живееме во еден многу голем, мислам, основата на системот во која живееме е патриархатот, патриархален систем. И нашиот најголем проблем на жените е дека немаме храброст да одиме онаму каде што би требало да одиме, онаму каде што ни припаѓа. Сега тука зборувам за нешто многу лично. Ми требаше долго време да си дадам себе си право дека јас Теона Митевска, Теона Стругар Митевска, имам право да зборувам за оваа јака извонредна жена, да направам филм на англиски, да работам со холивудски звезди и дека сум способна да го сторам токму тоа.